Министерството за култура ќе им даде финансиска поддршка на 4 проекти што ќе се работат годинава во Велешкиот театар. Сите се дел од програмата за работа на културната институција за 2017 година, а која според уметничкиот директор е ориентирана кон современото драмско писмо. Зафирче вели дека во завршна фаза е подготовката на представата на Комнена, проект кој е дел од минатогодишната програма за работа, пошто ќе започне реализацијата на програмата за 2017. Тоа се практично драмски писма кои се однесуваат на современиот гледач и токму затоа и програмски така ја концепиравме годинешната програма. Со оглед на тоа што Ана Комнена е голема продукција, доменот на историската драма со која што ќе отвориме новата сезона, овие три проекти се практично наменети за современиот гледач, затоа што преиспитуваат теми, проблеми, контексти и метафори кои се однесуваат на современото живење. Сметаме дека тој ќе биде исклучително атрактивно за публиката, а од друга страна станува збор за камерни театарски проекти кои што и полесно ќе се менаджираат во однос на нивна полесна достапност за домашните и странските фестивали. Режисери кои се дел од кадарот на Велешки театар ќе работат годинава. Софија Ристовска Петрушева ќе ја режира представата Тирамису, која во фокусот ја има позицијата на жената во 21-виот век. Режијата на представата Синиот Портокал пак ќе ја работи Александар Ивановски. За прв пат на македонската театарска сцена ќе биде поставен текстот «Театар Љубов моја» на бугарскиот автор Валери Петров, а во режија на Дејан Дамјановски. Последниот проект е авторски на Петар Темелковски, насловен «Песни за татковината», посветен на Никола Јонков Апцаров. Тој што се однесува до програмата која што е одобрена и поддржана од Министерството за култура, ние секако ќе имаме и неколку проекти кои што ќе ги реализираме со собствени средства. Еден од нив ќе биде посветен повторно на нашата најмлада публика, дали ќе биде во текот на програмата или пак ќе биде специјално наменет во однос на новогодишните и божичните празници, дополнително ќе се соопштиме. Во тек е веќе репертуарот со кој што ќе започне на сезоната 2017. Податоците говорат дека минатата година кај граѓаните имало голем интерес за настаните во Велешки театар, па така, истите ги проследиле над 15.000 гледачи.